слушнете ме, држете ме за збор. Просечната плата во Македонија ќе биде 30.000 денари. Во семејство со двајца вработени, тоа се 60.000 денари. Нема да преживувате како сега. Со овие пари ќе можете конечно да уживате во животот. Ќе имате можност да се храните здраво, наместо секој ден да броите по 30 денари за да си купите леп. Ќе си ги плаќате редовно сметките, наместо да ви заостануваат, па да ве дават на извршители, па да ви блокираат сметки. Ќе можете да му ја купите саканата кошула на вашето дете за неговиот роден ден. Ќе можете да го изненадите вашето дете со патување за нова година во градот за кој што се којдневно ви зборува. Наместо да ви се кине срцето, додека му велите немам, или ќе видиме, срамејки се, како да сте вие виновни што државата не ви обезбедила услови за пристоен живот. Ќе можете да однесете вашата мајка, баба, на убав викенд некаде на планина, наместо да ја пријавувате на партиски списоци за она абсурдно пусто скијање, додека со пензијата лекови не може да си купи, а не пак опрема за скијање за жена од 70 до 80 години. Ќе ви заблеска домот со нешто ново, што ќе ве развесели сите, наместо секој ден да го гледате станот, например, неискречен. Ама тоа е, не стигаат пусти пари. Ќе стигаат парите со 30.000 денари плата за секој, со 60.000 приход во едно семејство со двајца вработени. Вие ќе го сакате својот живот во Македонија и вашите деца нема да сонуваат да учат, живеат и работат по бродови и непознати странски земји, туку ќе градат својата иднина во својата земја, во своето семејство и ќе има нови работни места во Македонија. Може да има нови работни места ако ги отклучиме катанците на затворените домашни фирми, ако ги поддржиме, а силно ќе ги поддржиме домашните микро, мали и средни предпријатија. Испланиравме 140 милиони евра директна помош за домашните предпријатија, за 100% поголема државна помош од сега, за да живне прометот, за да се зголеми обртот, за дуќанчето да стане дуќан, за вие кои сега работите сами да може да ангажирате и своји помошници, работници, за да може да им давате 30.000 денари плата, за да ви бидат задоволни и работливи работниците, за и себе си да си помогнете и на невработените да помогнете, така и на државата да помогнете. Или, ако сте без работа, за да можете сами да си отворите бизнис преку бесплатен деловен простор во стартап центри, преку поволни кредити за микробизнис со 1% камата, за повторно да можете сами на себе си да си дадете просечна плата до 30.000 денари. Кога фирмите имаат пари и граѓаните имаат пари и економијата во државата расте, се полни буџетот, па тоа повлекува и повисоки плати за сите, и лекари, и наставници, и администрација, и повисоки пензии. Сите имаат со овој пристап за живот во Македонија. Овде е се напишано. Ке го вратиме животот во Македонија. Јас сум човек кој доаѓа од бизнисот. Знам како се води бизнис. Не влегов со врски во некое предпријатие. Се изнаработев додека го стекнав моето искуство. Со вас овде во Кавадаречко сум чест. Кавадарци е земјоделски крај. Вие барем знаете дека почнав со земјоделство. На овие мои раце се е запишано. Нема друг политичар во Македонија што држал мотика, што работел земјоделие. Ја знам земјоделската мака и барам подршка од земјоделците. Ама
За да има напредок потребни се стабилни државни политики и добри економски политики. Спиралата на покачување на платите и во приватниот и во државниот сектор е само така можна. На Македонија и треба одговорна влада, која што ќе тргне да ги средува работите, почнувајќи од потребите на граѓаните. Јас веќе сум насочен на 12 декември, на утрото која ќе вдишиме слобода и ќе почне да се реализира нашиот заеднички план за живот во Македонија.